Сообраќајна несреќа се случи утрово на булеварот Гоце Делчев во Штип. Учесници и причинители во несреќата се три автомобили. Несреќата се случила околу 7:30 часот на пешачкиот премин кај Средното општинско училиште Коле Нехтенин. Инцидентот се случил на пешачки премин. Првиот автомобил им дал предност на пешаците, но бил удрен од возилото позади него и ги повредил децата кои во моментот ја минувале улицата. Овој пешачки премин и булеварот е еден од местата што се случуваат често вакви несреќи и инциденти кои завршиле со трагичен крај. Постоењето на булеварската улица како таква е изградена со сите можни перформанси кои треба да го прифатат сообраќајот и сѐ она што е околу него. Пред сѐ проблемот е сведен на неписменоста на граѓаните во учеството во сообраќајот. На неколку наврати се дадени предлози да се постават заштитни огради по средината, како би се спречило преминувањето од едната страна на другата на булеварот преку истите. Пред некој ден забележав дека веќе се отпочнува со поставување на заштитна ограда. Апел од страна на Советот за безбедност, апел од моја страна е да се внимава на прописите и димензиите кои за поставување на овие огради, затоа што, нели, постојат правила, постојат прописи и треба да бидат почитувани. Што не значи дека иако е поставена и мала и голема ограда, доволна порака е дека просторот не треба да се преминува, а не да се прескокнува. Инаку, што се однесува до критичните точки во градот, ги има многу, велат од Советот за безбедност. Дел од улиците се застарени и сообраќајот се одвива во лоши услови. Штип е карактеристичен со мали улички што се поврзуваат до главните улици и е факт дека собранието треба да направи целосна анализа и да се започне план за санирање и обновување на дел од нив.